се прават последните подготовки со потребните состојки за она кое што ќе се подготвува денеска во нашата кујна, а за многумина па кујната е омилено место во домот, особено за оние кои што обожуваат да готват. Дали биле тоа практични здрави рецепти, дали нешто традиционално кое што сакате да се подготвите, се е по ваш избор. Но оно што е важно да запамтиме, покрај советите кои што ги даваат докторите и летните препораки кои што ги имаме во овој период, тука особено треба да внимаваме на храната. Значи, се знае дека во лето треба лесна храна, полна со витамини и минерали, важно е да се хидрира телото и важно е да доколку чувствуваме, иако во летното време се вели дека апетитот за помрсна храна не е намален, сепак ако чувствуваме апетит и ако сакаме да си каснеме, тоа треба да биде неколку пати во денот и да биде лесна храна и да не биде големо количество, се со цел да не си отежнеме покрај и онака нели симптомите кои што можеме да ги чувствуваме или тегобите поради високите температури. Доста зборував јас, сега треба да зборувам мојата гостинка, нутриционист Марија Лазик, е заедно со нас во студиото со која што ќе подготвуваме оброкот на денот. Поточно имаме две работи кои што ќе ги представиме, поточно два рецепти, едното е салата, каква ќе видите и ќе слушнете во положение. Марија, добро ни дојде. Добро ве најдов, ви благодарам на поканата. Имате прекрасна атмосфера, како и секогаш. Благодарам. Денес ќе подготвиме два лесни и брзи рецепти, односно прилагодени баш за летниот период. Кога сме веќе нели кај летото, како што напомена и ти, потребна ни е полесна храна, храна која што рехидрира, храна која што изобилува со зеленчук, изобилува со овошја. Многу малку треба се, значи количината на бело месо да се намали и на рибата, меѓутоа да не се исклучи и количината на млечните производи доколку може исто да се поднамали, но не да се исклучи. Зимната храна треба да ја тргнеме нели настрана, да. Храната, масното месо, тешката храна, пржената храна, зачини, ѓумбир, па и бибер, чили, значи све што еден вид е загревач на телото, треба да го оставиме. И меѓу мешунките, тука и гравот кој што треба малце да го испаузираме летниот период и да го оставиме во делот од зимната храна. Ете, тоа е еден новитет што да, и не... тоа, да, ми се чини дека јас го нема слушнат до сега, иако многу го комбинираат гравот, не само како нели ручек во едно секојдневие или во еден ден, туку и во комбинација со салатите. Да, меѓутоа е малце потешко сварлив, за да не му отежнуваме дополнително и на желудник и на све, бидејќи во летниот период секако не се потребни повеќе течности, потажи, зеленчукови чорби, така да можеме граво да го не мора комплетно скроз да се исклучи, али да се минимализира. Значи да се користи што поретко. Да, или да се користи друга некоја замена, лиќата може да се користи бидејќи она полесно сварлива, да. На пазарчињата имаме се и се што, кога станува збор за сезоната, односно за летото, имаме избор. Па среќа овие работи можеме да ги тргнеме настрани, можеме да правиме комбинации со овошје и со зеленчук, онака како што и се препорачува во овој летен период. И тука ни се, нели, тука ни е зелениот зеленчук, при тоа тука се веќе вкусните домати кои што ги имаме на пазарите и сега ќе си направи своја комбинација. Но на кое што ние денеска ќе го представиме е една салата во која што имаме руколата или младата беби рукола која што е добро позната и многумина ја практикуваат и го обожуваат вкусот, но со други состојки кои што еве ќе ги подготвиме, поточно сос како што ми спомена Марија. Да, ќе направиме еден прилив, летен прилив убав од ленено семе. Бидејќи линеното семе изобилува со ала или алфа-линоленската киселина и она не е добар извор на омега-3 киселините од растително потекло. И сега има една интересна приказна околу самиот лен, а тоа е францускиот цар Карло Велики у најголема мера има придонесено за популаризацијата на ленот, бидејќи он бил навистина воодушевен од начинот на кој што може да се комплетно употребува ленот од исхраната, медицината и влакна за производство на линени ткајнини. И има донесено закон задолжително да се произведува и да се консумира. Иначе ленот како лен си потекнува од Месопотамија и има она тврда сјајна лушпа, бојата, видот зависи нормално и од бојата, имаме кафеаф и златен.
и можеме да го најдеме како ленени семки од лен, како ленено брашно или млеко од лен. Ленено, да, масло од лен, се извинувам. Масло од лен, так, да. И сега за сосот, значи јас ќе ставам половина лимон, гледачите можат и цел лимон, доколку сакаат да биде покисело, се во зависност со која количина рукола ќе се стави. Значи ќе ставиме половина цедан лимон. Усцедивме си да го извадиме зелката. И треба да го ставиме во сето ова во блендер, така? Да, сите состојки ги ставаме во блендер. Ставаме 4 лажички ленено семе. Кое што има примена и не само во салатите или на овој начин, туку да, го комбинираат да. И во комбинација ако се прави смути или нешто слично, барем ние сме имале тука различни рецепти кои што се препорачливи. Да, он е идеален за користење, за, како што кажа, значи и во исхрана, и во медицина. Од здравствен аспект е одличен чувар на здравјето на срцето. Има доста студии околу него, научни, кои што говорат дека лицата кои што го користат почесто имаат помала шанса, помал ризик да заболат од атеросклероза. И исто така, оние лица кои што почесто го потребуваат имаат намален холестерол и триглицарид. Значи, за лицата кои што имаат повисок холестерол и триглицариди, идеално да си го користат и како масло и како семки и во појадок и во крекери, во смути, во салати, значи буквално може да се додава и мелен и цело семе. И тоа може да биде на секојдневно ниво, така? Во да, може да биде на секојдневно ниво, да. Нормално, само ќе кажам, ограничување некој големо околу него нема, меѓутоа па и нема потреба да се претерува од 50 грама, да. Тоа е сосема доволно. А имаме и други работи кои што можеме да ги комбинираме. Е, така, ќе додадеме сега маслиново масло. Добра. Тоа е исто количината... Јас ќе ставам 2 лажици маслиново масло. Има различни приливи кои што сме ги комбинирале и сме ги правеле за салати, но мисля, че да, ми дека... Да, се боја по-друг, да, брсас, ваков не сме пробале сега, да. Пак имаме можност да го пробаме. А потоа ќе ги изненадиме нашите гледачи со нешто кое што може да си го направат и како појадок, може би и ужина, зависи како е на секого индивидуална навиката, но нешто што сигурно ќе сакате да го направите, па и да го вкусите. Но да нели ја направиме прво салатата и приливот кој што моментално треба да го изблендираме и се надеваме дека вашето блендерче нема да не предаде. Овој пат сигурно не. Да. Ова е сем, така? Да, само го да истисна. Ќе додадеме малце сол и црн пипер. И се додава мед по желба. Значи, во овој случај јас сега за нас ќе додадам. Оние кои што имаат, кои што боледуваат од диабет, можат и да го изостават со тоа што ќе стават помалку лимонов сок за да не биде премногу премногу кисела, да. Значи, сега ќе ставиме малце бибер. Кога сме кај биберот, секогаш е најдобро да се користи во зрна и доколку има мелница да се измели веднаш заради вкусот. Ама ја дали го мелам убаво, не си? Не, обратно, не да помогне. Нека. Не да проверам јас. Повели? Ставаме малце морска сол. Обратно. Е, така, така. Добро. Биберот секогаш е нели зачин кој што го користиме во многу варијанти. И сега јас у моето готвење, значи јас ставам минимално сол, така да и сега ќе ставам минимално сол, меѓутоа тоа пак е пожелба, да и по вкус, може да си додадат гледачите малку повеќе. И медот, значи сега ќе измиксираме, а медот ќе го оставиме на крај. Тоа.
Значи минимално само треба да се соединат состојките, не го мелеме ленот, значи ленот тоа станува... сакам да те прашам, не, да. Ленот останува цел заради тоа што ако го сомелеме, он многу брзо ќе упие од приливот и од самите течности и ќе стане многу густ. Так. И вака се згуснува и пожелно е кога се јаде оваа салата, веднаш да се направи сусоп, да се стави на салатата и веднаш да се конзумира бидејќи он згуснува. Добра. Е, сега... Јас да ти помогнам, ако сакаш. Мислам дека е вака. Треба сега да го ставиме така предливот, или? Да, сега ќе ставиме малце оравчиња, бидејќи во нив секако имаме омега-3, за да ја збогатиме самата салата. Може да се додадат и шири, значи све е по желба. Ние овој пат ќе додадеме оравчиња, ќе си додадеме малку сува брусница. За да ја прошараме. Тоа кое што ми тикна, кое што е исто карактеристично за ленот, е дека кога се применува за конзумирање во било каква варијанта, се вели дека треба да одстои во вода, за да може да испушти таа лигава течност, која што всушност е многу потребна за сите оние придобивки или бенефити кои што ги зборуваме за ленинато семе. Ако се јаде како така сирово и не одстоено во вода, мислам и тоа е сирово, но ако биде вака неодстоено, во тој случај нема да може да го... дигестивниот систем да го преработи на како што треба. Точно е, не е точно што кога... Не, ќе го преработи, ќе го преработи со тоа што лигавицата ќе се пушти во самите црева, меѓутоа лениното семе има лаксативно дејство. Значи, он во себе има растителни влакна кои што имаат лаксативно дејство и намалуваат симптоми на констипација. Да, да, и за тоа и се препорачува да. Кога има. Да, не се препорачува често да биде да се конзумира веднаш, меѓутоа нема да направи никаков проблем доколку го користиме веднаш. Во овој случај мораме побрзо да го искористиме, да, затоа што ќе згуснува. Добре. Што не остана да видиме уште? Сега само да го ставиме во едно здиличе, за да можеме да додадеме мед и приливот е готов. Мало, така? Мало, да. Мислам дека ова ќе биде соодветно. Одлично. Се ме кажеме дали директно може? Може, да. Ако треба, може да го отвориме и да го префрлиме со лажица. Ето, така ќе направиме. Да, веќе е изгусно. Да. Може да го обрзаме, за да не изгусне повеќе. Да. Јас ќе го средам блендерот подоцна за она која што следува. Да, која што не следува. Значи ставивме покрај рукулата, ставивме рековно оревчиња и ставивме сува брусница која исто така дава еден убав вкус и шмек на салатата. Сувата брусница идеално се поклопува со рукулата. Затоа јас со рукулата, затоа јас ја имам одбрано, инаку она се користи и може да се користи и летен период и зимен период. Препорачлива е за зимен период, меѓутоа бидејќи е одлична за по комбинација со рукулата, затоа ја одбрав, а ставивме помала количина, нема да ставиме многу голема количина. Да. Да. Ова е за еден оброк, така? Или за два? Да, да. Зависи. Значи, ако зависи се користи како оброк, да, ќе биде за едно лице, а ако се користи како салата, може да биде и за две. Само малце ќе ставиме ми. Оне веќе и вкусно. Ето дека ти го мешаш тоа и го ставиш на приливот на може, салатата. Може само да го подготвиме блендерот. Ќе го средам тука блендерот, за да може да направиме... Секако ќе додадам лимон, затоа што се згуснува. Значи така треба и померка да се додава да, лимонот, да, ако... Да. Евентуално е, сега јас тука ставам само две лажици маслиново масло, бидејќи од озгора ќе ставам маслиново масло на крај. Кога ќе го ставам и приливот. И она му и дава посебен шмек на... посебен вкус на самата салата. И веднаш упива и се згуснува. Јас го подготвувам инаку блендерот. Ке биде готов за кратко. Ке има малку во вториот оброк така непредвидено, ама ке има и малку и таму ленено семе. Кое што нема да биде на одмет, така? Ке одговара.
да се прилагодиме на условите. Па да, може ми тако. Ето така. Има такво расположение, иако ќе не знам временски дали ќе стигнеме така или мораме да бидеме практични. Обично вела дека две домакинки кујна не требало, ама тука навистина тука треба за да може да се снајдеме. И еве, нашата салата е подготвена. Ја имаме како што треба да изгледа, рукулата, оревчињата, сувата брусница и сосот на кој што дадовме акцент на самата подготовка и на значењето на присуството на ленот во сосот. Ленот кој што слушнавте има навистина придобивки доколку го употребуваме во секојдневната исхрана во различни варианти како сакаме, а и доколку нели некои од граѓаните се соочуваат со здравствени проблеми или хронични заболувања, споменавме, а се поврзани со крвта или во конкретниот случај со атеросклерозата, тогаш навистина е потребно да се применува. Еф, ова е нашата оброк салата за освежување која што можете да си ја подготвите и едноставно и лесно забележавме. Па, ние ќе уживаме во овој вкус малку подоцна. А сега нешто што веројатно многу ми не ми е потребно да постојат различни варианти, свесни сме на и десерти и појадоци кои што ги подготвуваме, да. Но никогаш не е на одмет нешто ново и нешто плус. Ако зборуваме за лето и за освежување, а и сепак да се заситиме, добро е да видиме и да слушнеме уште еден рецепт. Да. Значи, кога сме веќе кај здравата храна и здравиот начин на живот, има едно правило, а тоа е дека треба да јадеме свесно, значи да бидеме свесни за она што го јадеме, да бидеме свесни за количината која што ја јадеме и да уживаме во исхраната. Кога сме кај уживањето во исхраната, затоа и го одбрав овој наречен појадок во мојот умилен појадок во чашка, кој што иначе може да биде да служи и како појадок, може да служи и како десерт, со тоа што ние за појадок искористиме овесни снегулки како основа во самата чашка, а може да се искористи и да се направат филовите и без да се стават так овесните снегулки. Значи за било која намена може да се искористи баш во летниот период со смрзнато овошје, меѓутоа моето овошје веќе почнува да пушти. Одмрзнува, тоа е бананата, кој што треба да биде смрзната. Да, се трудев да бидат по-ладни, за да го добиеме од оној ладен, летен вкус, за да може и да усвежи. Да, значи ставаме се во блендер. Почекаме само блендер да не стигне. Да, и правиме два фила. Едниот фил ќе ни биде розева боја, во него ќе ставиме една помала банана, ќе ставиме малку јагоди и ќе ставиме кокосово млеко. Ова е кокосово млеко, густо и полно масно, за да ја добијам густината на самиот сос. Меѓутоа може да се направи и со малку пониско калорично кокосово млеко. Да. Добро. Значи све зависи каква густина и све зависи дали се на диета или не се на диета. За оние што се на диета, ќе си одберат секако пониско маслено и пониско калорично. Да. Да. И сега асистенција за... Да, сега ќе мора малце за да побрзаме, за да ни бидат готови. Значи прво ќе го направиме разивиот фил. Ќе ставиме бананата. Се уште е ладно, така да пробам. Дефинитивно не недостатуваат ножички кои што ги имавме, но сега ги немаме. Ева, намата. Добро, колку треба од ова да се стави? Малце ќе ставиме само. Добро. Не треба ми. Морам да побаре помош од пријател. Пријател. Така тоа стручно добре, се прави. Интерес на времето и така да мораме или да... Директно. Да, немаме... Може така? Добре. Да, само не се замрзнати мажечка. Јагоди. Да, убави саладни освежителни. Значи стави од млекото. И... ќе ставиме малце неколку само, за да може да добиеме розеникава боја. Самиот по себе е сладок, така да и од самото кокосово млеко и бананата и нема потреба апсолутно ништо да се додава околу него. Маце ќе имаме симчиња. Да. Тоа не го земавме, но нема да го одземе вкусот, само морам да не биде само кисело, да немаме киселина од лимунот. Иначе нема да шкодат самите симчиња во преливот.
Добро, тоа треба да се заклучи. Ова. Е, така. Добро. И одиме да видиме што ќе направиме. Овака треба да се заклучи за да можеме да го, добро, да го свртиме. Ајде, супер. Аха. Чеки. Извини Марија, само малку. Ова не е подготвено. Да. Ќе го ставиме во чашка, така, или можеме, да, и во зделичка? Директно ќе ја во чашка. Ефе, имаме... Само јас уште да успеам да го отворам. Што можеме да искористиме. Може да ставам и во тоа. Значи, ева го филот, кој што е, да, густ. Може и во тоа. Да. Да. Тоа што ми е потребно. Добиве на доволно ќе биде за да можеме да ставиме уште еден фил, ова ќе го ставиме во другата чашка. Веќе беше потребен тањерот, но тоа. Да, можеш. И повеќе потсетува нешто кое што може да биде летен десерт. Да, да, може, може слободно, да, да можеме да си користи. Не, на пак ми треба. Јас да помогнам и да побрзам. Не, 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 за да го направиме кафеавиот фил, значи ќе направиме чоколаден фил. Ќе ставиме банана во вториот фил, ќе ставиме малку ругач или какао, значи по желба, гледачите кој ќе го прават. Зависи што сака. Доколку се става ругач, нема потреба од засладивач, доколку се стави, јас ќе продолжам со истиот фил, пошто ние немаме тука можност или да го закочиш блендерот. Да. Доколку ми се чини дека рече дека едно е подготвено, така? Веќе ти е подготвено едно или? Не. Само малку. Заклучивме? Не. Сега. Чекай, само да ги ставиме на мирниците. Не измачи овој блиндерот губа. Да. Претходниот беше полесен. Сранијата ќе биде повкусна. Ако може само малку Марија да побрзаме, бидејќи ни тече времето. Ние сме готови. Значи, ја ставаме другата банана, ставаме... ставаме какао и... Во овој случај ние ќе ставиме малку рогач за да ќе добиеме чоколадна текстура и чоколаден вкус, бидејќи рогачот дава вкус на чоколадо. Добра. Тука ќе ставиме и малце бадемчиња. Само ако успеам и јас да ги отворам. Добре. Можеме да ги направиме без тоа, затоа што не сме сигурни како ќе ги како ќе ги сомела? Добра. Да. И ќе го, имаме време, ми дава знак дека треба полека да привршуваме. Ние сме амбициозни со два рецепта, но времето ми тече и ова е така таа варијанта која што треба да добиеме. Со вкус може да се стават и баденчиња кои што ги имаме. И ги ставаме овде во овие две вакви варијанти, која што може да биде варијанта за носење или пак ева за дома. Да, и оно што е интересно, филовите се, значи, густи и не се мешаат и не се други. Затоа е одбрано по густото колку со ова млеко. Не, не ја... Ерако. Јас ќе исипам директно. Да. И ова е десертот кој што го добиваме, да, или оброкот, секој поядок, по свој, да, вкус. Да, може и оброк да биде, може да биде и... Еве бојата на филовите, кој што е превкусен и мириса на чоколада. Мислам, има вкус на чоколада. Одлично. Значи, во ова ни остане уште малце фил, што значи може да се направи со додадени ове со снеговки. Можеме и ове тоа, ке се додадеме да биде како пудинг. На крај. Ете, да. Така е. Ова ви е диетален пудинг. Диетален пудинг, а се пак вкусен. Може и да се заледи и да биде како... Да се заблажиме и да уживаме. Имаме една свежа варијанта, имаме една блага варијанта. Ке се одберете што ви се допаѓа и може да си го подготвите и да уживате и вие, а ке нас сигурно ќе биде така. Марија, ти благодарам за времето и навистина никако брзо ни одмина времето, ама ни одмина. Така што ќе се поздравиме тука во овој за оваа сезона, ќе се видиме повторно во следната, ти посакувам убав одмор, убаво лето. Благодарам, јас ви посакувам на вас, се најдобро убаво лето и се гледаме со нови рецепти. Да. А до тогаш ќе ги практикуваме оние кои што сме ги презентирали и ќе јадеме здрава храна. Так. Кратка пауза и продолжуваме со последниот разговор.